Прекршување на уставот и законите, непочитување на деловникот, заклучување на пратениците, навредување на службениците. Ова се само дел од наводите на ВМРО-ДПМНЕ, зошто спикерот Талат Џафери треба да биде разрешен. Тврдат дека половина Македонија стои за ова барање. Во овие 5 години, собранието е направено во машина за гласање на криминалните сделки на владата, а вие сето тоа го одобрувате. Поминуваат закони во скратени постапки, се повикувате на европски знаменца, дозволувате да поминат одредени работи кои што немаат никаква додирна точка со ова. Џафери побара секој прво да се погледне себе си во огледало. Објасни дека тој ја штити институцијата, застанал зад пратениците кај патните трошоци и другите права, ја подобрил позицијата на службите, добил позитивен ревизорски извештај, а затворањето на вратите го смета за деловнички начин на утврдување присуство во собраниската сала. Ако сум ги затворил вратите по деловник, да се утврди фактичка состојба, затоа што тоа е процедура, за разлика од некои, не сум ги отворил вратите, па да ги доведам во прашање животите на луѓето. А за тој однос кон животот на луѓето, сум ви укажал од првата изјава овде и во такви услови 2017 дека нема да дозволам да се узурпира ова институција. Дуј смета дека Џафери е одличен председател на собрание, а СДСМ ја посочи ВМРО-ДПМНЕ како пример за манипулирање, спинување и омаловажување. Орелот се подигнува нагоре и без разлика на тоа кој ќе го погоди, толку долг нагоре што ќе биде тоа летање, ќе биде полесно зашто ќе има кислород. Може би имате недостиг на кислород, од албанофобија ви од ВМРО-ДПМНЕ. Сигурна сум дека Орелот го спомена заради зелената агенда на Дуј, не заради нешто друго, но еве јас бидејќи доаѓам од ВМРО-ДПМНЕ, нема да ја грмнам како лав, ама ќе ја кажам дека овде буквално направија зоолошка градина заедно со незиниот многу девалвиран Талат Џафери. Вие не можете да побегнете од матрицата која што имате и затоа овде каде историте милион лаги, манипулации, спинови, невистини, иронија и омаловажување на најако. За дискусија се пријавени 40 на пратеници. Расправата треба да заврши пред полноќ со гласање. За да се утврди одговорност на Џафери, потребно е да гласаат најмалку 61 пратеник.